Утре ќе се освети храмот Свети апостол и евангелист Лука во Виница. На овој свечен собир со осветувањето и светата божествена литургија ќе чиноначалствува архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан, како и сите митрополити и голем број свештеници од Брегалничката епархија. Во 2011 лето, господово, почнавме да градиме храм посветен на светиот апостол и евангелист Лука. Еве, по 6 години, по Божја милост, го изградивме, благодарение на верниот народ од градот Виница, од околината и најголема донација и помош од господинот Горан Ангелов со фамилијата ни донираше, ни помагаше, еве во кое дело. Овој храм е единствен во државата кој е посветен на светиот апостол Лука, во чија изградба и фреско живописување беа вклучени мајстори и зографи од земјата и соседството. Беше зографисан од зографи од Јагодина, од Република Србија. Иконостасот е во наш прилипски. Осветувањето на храмот ќе започне во 9 часот, а 1 час подоцна ќе се служи света архиерејска литургија. Црквата ги повикува сите православни верници од Виница и регионот да бидат дел од големата духовна радост на градот.